Непознати лица копале на археолошки локалитет во виничкото село Грляни, на местото викано могила. На 21 септември 2024 година, во 10 часот и 35 минути, во полициската станица во Виница, вработен во музеот Теракота, Виница, пријавил дека во близина на селото Грляни, Виничко, било извршено искупување на археолошки локалитет. По властување најавено обвинител, уведна екипа извршила увид и било утврдено дека во периодот од 19 септември до 21 септември 2024 година бил извршен искуп на местото викано могила на старо римска гробница во близина на селото Грляни. Се преземаат мерки за расчистување на настанот.